Претседателот на боречкиот клуб Спартак Ѕвонко Ѓоргиев денеска ги информираше љубителите на борењето дека во сабота ќе се одржи 21-виот меморијален турнир Легендите на Спартак, а поранешен Андонов Колев. После долги подготовки од околу 9 месеца, од како го преземавме клубот, еве веќе 9 месеци работиме и дојдовме до еден период временски кој сметаме дека можеме да настапиме и да го продолжиме меморијалниот турнир Андонов Колев. Со одлука на управниот одбор на клубот решивме да се замени името со Легендите на Спартак, бидејќи има повеќе починати и покојни борачи, па затоа сметаме, еве, на 24 ноември, во сабота, со почеток во 10 часот, ќе започне турнирот. На турнирот се очекува да присуствуваат и да се натпреваруваат 11 клубови од државата и два клуба од странство, изјави тренерот Кирчо Демјанов. Ние на турнирот ќе настапиме со 12 борачи во пионерска, кадетска и младинска категорија. Секако ќе има добри и квалитетни борби со оглед на тоа дека се поканети екипи од странство. Очекуваме и нивна потврда од Бугарија и од Грција. Така да турнирот ќе земе и меѓународен карактер. Со тоа сакаме да го вратиме малку, нели, борењето и сјајот на овој спорт во градот, што мислам дека го заслужува Кочани. Организаторите ја искористија приликата и ги поканија сите љубители на боречкиот спорт да присуствуваат на турнирот и да уживаат во квалитетните борби. Свеченото отварање на турнирот е закажано за во 12 часот.